Полицијата вчера привела 14 возачи. Возеле во спротивна насока, пијани, брзо и без дозвола, како што појаснуваат од Министерството за внатрешни работи. Вкупно осум од нив управувале без возачка, двајца под дејство на алкохол и со голема брзина и по еден со активна забрана и во спротивна насока. Додаваат дека против сите ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави. Во текот на изминатото деноноќие, на целата територија на државата, полициските службеници лишија од слобода 14 возачи за безобзирно управување возило. Од нив осум управувале возило без возачка дозвола, по двајца под дејство на алкохол и со многу поголема брзина од дозволената и по еден со активна забрана и во спротивна насока. По целосно документирање на случаите ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави, велат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не управуваат возило без положен возачки испит или доколку имаат изречена мерка за забрана за управување или доколку се под дејство на алкохол и сите заеднички да допринесат за побезбеден сообраќај.